Пет балкански селекции ќе бидат учеснички на меѓународниот ракометен турнир за ракометари родени 2002, 2003 година, а во организација на Ракометната федерација на Македонија, која ќе биде претставена со две селекции, А и Б, а ќе настапат уште и репрезентациите на Србија, Бугарија и Босна и Херцеговина. Составен дел на овој меѓународен турнир ќе биде ракометниот судија од Штип, Иван Јовановски, во тандем со скопјанецот Ѓорги Василевски. Тие ќе имаат честа да судат на отварањето на турнирот веќе во утре вторник на натпреварот Македонија Б, Србија, а ќе судат и на уште два натпревари, Бугарија, Србија во четврток и на мечот Македонија А, Македонија Б во петок. Инаку судиската двојка Иван Јовановски и Ѓорги Василевски важи за одличен тандем, кој ја стекна довербата и на Европската ракометна федерација, која во месец јули го организираше 10-тото универзитетско првенство кое се одржа во Полска. Тогаш тие беа дел од 10-те судиски двојки од цела Европа кои беа на списокот за развој на европски млади судии. Ракометниот турнир ќе се одржи во терминот од вторник, 9 декември, со почеток во 18 часот со одигрување на два натпревари. Потоа во среда кои ќе се одиграат четири натпревари, во четврток три натпревари и во петок, 13 декември, со почеток во 10 часот со одигрување на мечот Македонија А, Македонија Б во спортската сала Автокоманда во Скопје со почеток во 10 часот, а влезот ќе биде слободен.